Компаниите да ги отворат вратите за средношколците, стручните училишта ги праќаат на фериална пракса. Вкупно на ниво на регион најмалку 700 средношколци, 10 до 20 дена од летото, наместо распуст ќе имаат пракса. Се опфатени најчесто учениците од третите години од стручните училишта, додека угостителско-туристичката струка е опфатена, значи, прва, втора и трета година. Вкупно некаде би се собрале околу 270, 280 ученика кои поседуваат фериална пракса. Во Пробиштип на пракса ќе заминат идните рудари. Нашите ученици од рударско-геолошката струка секоја година по 10 дена одат на пракса во нашите тука локални рудници. Оваа година праксата ќе се одржи во рудникот, тоа е површински коп, рудник Стрмош, во период од 27 јуни до 8 јули. Праксата се реализира во повеќе приватни компании и државни институции, но во претходен договор со училиштата. Ние како училиште и обезбедуваме договор на фирмите, за да истите немат проблем при евентуална инспекција, значи, потпишан од наша страна и од страна на фирмата, а учениците се должни со почетокот на учебната година, таму во септември, да достават потврда за реализирана фериална практика. Фериалната пракса е можност за надополнување на теоретското знаење со практично, што секако е од огромно значење за средношколците со средно стручно образование.